Ето. 2 февруар. Не 2, шо зборам ја. Февруар е 2, иначе сме денеска, мислам 19 февруари, да. 19 февруари, Бања Кежовица, уживаме. До сега се бањав у бањата, еве на тетка ќе има. На тетка, поздрав! Снимаме видео, праќаме поздрав до Скопје и Македонија. Многу го. Бања Кежовица. Еве сега тука ќе видиме што е, како е. Што се однесува, тука имаме рибник еден. Еве ни го рибникот. Еве тука брегалница. Многу јако. Само ше појако ќе беше тука да имаше кеј направен еден. Да не беше овака дрва паѓани, никакво тука плажа каква може да се напри. По песок да се стаи, да се изравни земиштот. Страшна работа. Ама тоа е што е. Тука спијам во овој комплекс. Ева бањата. Ево Кристијан Бенито. И поздрав од Штип.